Автопатот Демир Капија – Смоквица ќе биде пуштен во употреба кон средината на следниот месец, соопшти владата. Во октомври лани, по предлог на Министерството за транспорт и врски, владата реши да потпише анекс на договорот за изградба на автопатската делница Демир Капија – Смоквица, со што беше продолжено времетраењето на договорот за изградба до 28 февруари годинава. Освен продолжувањето на рокот, анексот не предвидуваше дополнителни средства за градежните работи што треба да бидат изведени за завршување на автопатот. Градежните зафати се однесуваа на дислокација на далновод на МЕПСО и на изградба на контролниот центар. Изградбата на автопатот во должина од 28 километри почна во септември 2012 година. Се финансира со грант од Европската комисија, заем од Европската инвестициска банка и од Европската банка за обнова и развој, како и со 6 милиони евра од домашниот буџет. Со неговото пуштање во употреба се заокружува целосното автопатско решение на делот од коридорот 10 што минува низ Македонија.